Локалната самоуправа на Кочани упати повик до сите правни субјекти во општината да се приклучат во проектот Младинска картичка, што од неодамна започна да го реализира Агенцијата за спорт и млади. Од компаниите се бара да понудат своја листа со попусти за производи и услуги, со што ќе дадат придонес во креирањето на оваа алатка и ќе придонесат во крајната цел за подобрување на младинскиот стандард и зголемување на можностите за младите на локално ниво. Од општина Кочани информираа дека за краток период се воспоставени директни контакти со неколку трговски, угостителски, туристички и транспортни субјекти, кои покажале подготвеност да се вклучат во проектот Младинска картичка. Се очекува да се придружат и поголем број други компании, со оглед што картичката им овозможува директен контакт со младите и претставува добра можност тие да ги промовираат своите услуги и производи кај оваа категорија граѓани. Агенцијата за спорт и млади со проектот ја воведе младинската картичка, која што ќе овозможи попусти за младите од 15 до 29 години во разни области што се од нивен интерес и потреба. За да им се овозможи пошироко финансиско олеснување на младите, во проектот се вклучуваат и единиците на локалната самоуправа.